За стремежот кон доброто и кон злото. Кој се стреми кон добро, тој бара благоволение, а кој бара зло, него и го снаоѓа. Книга Соломонови изреки, 11-та глава, 27-ми стих. Човекот секогаш се движи кон она кон кое што е насочен неговиот внатрешен копнеж. Оној што искрено се стреми кон добро, околу себе создава простор во кој царуваат довербата, мирот и благоволението. Оној што постојано го бара злото пак, неизбежно се соочува со неговите горки последици. Злото не доаѓа секогаш однадвор, тоа често се враќа како одраз на сопствениот избор. Следствено на тоа, насоката на стремежот го обликува исходот на животот. Кој се стреми кон добро, тој бара благоволение, а кој бара зло, него и го снаоѓа. Книга Соломонови изреки, 11-та глава, 27-ми стих.